Куманово има одлична соработка на културно ниво со повеќе општини од Република Српска и Босна и Херцеговина, а денеска разговаравме за продлабочување на соработката на економски план, рече градоначалникот Максим Димитриевски на заедничката пресконференција со председателката Желјка Цвијановиќ. Предходно делегација предводена од председателката Цвијановиќ оствари средба со Димитриевски, а всушност незината официјална посета на Македонија започнува токму од Куманово и тоа на националниот празник на Србите, ден на Свети Сава. За нас како општина е голема чест на овој голем ден за српската заедница во нашиот град и во нашата држава да имаме една ваква делегација. Разговаравме на повеќе теми. Општина Куманово има одлична соработка со поголем број на општини во Република Српска и во Босна и Херцеговина. Ние таа соработка ќе продолжиме да ја негуваме и да ја унапредуваме. Соработката веќе се одвива на културно ниво, а секако нашата цел е да се зголеми и соработката на економско ниво. Сакам во оваа прилика да им го честитам Денот Свети Сава на сите представници на Српската заедница во Македонија, да посакам здравје, среќа и успех и секако на делегацијата и посетата на господја Цвијановиќ да им посакам успех во остварување на понатамошните средби во Македонија. И Цвијановиќ ја истакна одличната соработка со општина Куманово и воопшто со Македонија, потенцирајќи дека постои простор за незино продлабочување и унапредување, но и проширување на соработката со останатите земји од регионот. Ono што ме заиста радуе и весели јесте чињеница да све заједнице успешно и у договору и сложно, рекла бих, живе у једној локалној заједници попут ове и наравно да Српска заједница испољава своје велико задоволство управо са добрим односима, међусобном сарадњом, са уважавањем потреба свих заједница етничких који живе на овом простору, и то је сигурно један сјајан пример и доброг суживота, али исто тако на који начин сви заједно могу да допринесу изградњи управо општине или локалне заједнице u kojoj žive. Smatram da imamo ogroman i ekonomski potencijal, ali isto tako i nešto što može da postane snažan politički kapital, unapređivati naše međusobno razumijevanje, a na osnovu toga graditi bolje odnose, graditi bolju infrastrukturu, povezivati naše građane na različite načine, uvezivati našu ponudu bez obzira da li je riječ o turističkoj ponudi ili nekim drugim oblastima. Sve su to ogromne razvojne šanse za svaku od naših zemalja. Цвијановиќ денеска ќе се сретне со председателот Стево Пендаровски, а вечерва ќе присуствува на Академијата во чест на Свети Сава по повод националниот празник на Србите во Северна Македонија.